Отворена првата сензорна соба во Основното училиште Виде Подгорец во Струмица. Богатството од стимулативни содржини во сензорната соба, со која од денес секојдневно ќе обезбедува педагошка поддршка за учениците во образовните потешкотии, велат од Фондацијата Чекор по чекор. Оваа активност се спроведува како дел од проектот Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран, кој е финансиран од Европската Унија, а сензорната соба се реализира со поддршка на Германското друштво за меѓународна соработка. Во рамки на проектот имаме повеќе компоненти. Клучен стожер на проектот е доделување на стипендии на ученици со попреченост кои што се запишуваат во образовниот процес во почетните оделенија. Во моментов имаме 471 стипендист кои што учат во најголем број во редовните училишта, меѓутоа дел и во ресурсните центри. Покрај ова организираме обука за наставници, за образовни асистенти, за стручни служби во училиштата. Ја поттикнуваме целата општествена заедница да размислува во насока на инклузијата како единствен начин за остварување на правата на лицата со попреченост и на учениците, односно децата со попреченост во процесот на образованието. Постоењето на оваа сензорна соба во Основното училиште Виде Подгорец, во кое се образуваат 892 ученици, е од огромна важност за општина Струмица, дециден градоначалникот Костадинов. Отварањето на оваа сензорна соба во Основното училиште Виде Подгорец, во кое се образуваат 892 ученика, е од огромна важност не само за самото училиште, туку генерално за целата општина. Не смееме да заборавиме дека ова е всушност втора сензорна соба во општина Струмица, првата беше изградена 2016 година. Сензорните соби нудат стимулација на учениците со попреченост во заштитена и контролирана средина, во која преку индивидуална работа со 25 дечиња, колку што имаат потреба во моментов во ова училиште во Виде Подгорец, ќе се овозможи развој на нивните потенцијали и активно вклучување во воспитниот и едукативниот процес. Проектот Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран има за цел да обезбеди рамноправна вклученост на децата со попреченост во редовните и основните училишта, со создавање на пристапни и стимулативни средини за учење. Училишта опфатени со проектот стануваат места со еднакви можности за образование за сите деца. Голема чест и задоволство е што сме денеска овде на отварање на сензорната соба во нашето училиште, во училиштето Виде Подгорец, и се надеваме дека оваа соба ќе ни овозможи поуспешна и голема реализација на воспитно-образовниот процес на сите деца со посебни потреби. Сензорните соби ги опремуваат со разновидна опрема која се обезбедува на учениците визуелна, аудитивна и тактилна стимулација при учење, како и подобрување на фината и грубата моторика, додаваат од Фондацијата Чекор по чекор.